Сојузот на училишен спорт на општина Струмица е организатор на ова државно првенство во одбојка за средни училишта под покровителство на Федерацијата на училишен спорт на Македонија. Значи, на ова првенство учествуваат шест екипи од Македонија. Тоа се екипите, две екипи од Скопје, една екипа од Тетово, една екипа од Битола, една екипа од Пробиштип и нашата екипа од Струмица од Средно општинско училиште Никола Карев. За да се стигне до ова државно првенство, филтерот беше навистина многу сериозен, многу јак. Преку прваците на општински натпревари учествуваа на зонски натпревари, па прваците на зонските натпревари учествуваа на регионални натпревари и прваците на регионалните натпревари стигнаа до државното првенство. Значи, тука се најдобрите шест екипи во одбојка од Република Македонија за средни училишта. Поделени се во две групи, ќе се натпреваруваат? Да, поделени се во две групи и играат секој со секој. Значи, денеска имаме натпревари во двете групи, утре имаме, значи, од 15 часот отприлика до 19 часот имаме натпревари по групи. Утре исто така наутро имаме натпревари по групи, потоа следуваат вкрстување на групите и во сабота наутро се натпреварите за прво и второ место и трето и четврто.